Значи, побарање на земеделските производители во на Република Македонија, владата на Република Македонија повторно му изеде сустрет на земеделците да го продолжи рокот на пријавување. Значи, рокот на пријавување ќе биде крајно до 20 септември, значи 2013 година. За нормално земеделците ќе аплицираат за растително и сточарско производство од 2012 година. Значи, се замолува сите земјоделци да дојдат до 20 септември, да ги пријават сите оние кои немаат пријавено, аплицирано за земјоделско производство и за сточарското производство, до 20 септември да дојдат тука да ги пријават во канцелариите на подрачната единица. Подрачната единица на Битола по Министерството земјоделие ќе работи од 8:30 часот на сабајле до 21 часот и 30 на вечер. Исто така да напоменам дека од 7 септември таа сабота и 14 септември ќе работиме и во сабота исто така, само за да можеме да се пријават да аплицираат земјоделците на време за да не се створат гужви. Додека мерката 10, додадена мерка 10, оние земеделци кои ги нема подмирено врските према владата на Република Македонија, тоест према Министерство земеделие за неплатена пашарина, неплатен воден надоместок, значи ова мерка ќе потрае до 31 октомври, но исто така замолуваат и тие земеделци да дојдат кај нас во подрачната единица, нешто ние ги повикавне по телефони, значи да дојдат да ги пополнат тие формулари за да може да си земат субвенции, затоа што тие сите беа тие земеделци, некад околу 500 земеделци има во подрачава единица, немаат платено, мислам немаат примено овај пари од платежната агенција и затоа сега ете владата му овозможи, значи до овај термин да се дојдат кај нас подрачната единица да ги пополнат тие формулари, пополнувајќи ги тие формулари, така да ќе му бидат исплатени субвенциите на овие 500 земеделци.